Администрацијата и помошно-техничкиот персонал во болниците повторно излегува на протест пред Министерството за здравство, бидејќи покре преговорите не добија зголемување на платите како лекарите и медицинските сестри. Административците бараат од здравствените синдикати да не ги подпишуваат новите колективни договори со кои се предвидени зголемување на платите, се додека не се покачат и нивните плати. Се организираме веќе да се поднесат тужби ако се подпише анексот на колективниот договор. Ќе бараме предлог за оценување на иницијатива, ќе поведеме за оценување на уставноста и законитоста. Значи, сите можни правни мерки ќе ги примениме за да успееме во нашите барања. Од синдикатите добија поддршка за протестот, но председателот Горан Беговиќ не е сигурен дека може да не ги подпишува колективните договори. Многу е деликатна одлуката која треба да ја донесе синдикатот. Всушност, Советот на синдикатот донесе одлука да се подпише колективниот договор. Таа е таа одлука што ние имаме званично, тоа не е моја одлука, тоа е на Советот на синдикатот. Ние за цело време сме во преговори со Министерството, заедно со координативното тело, заедно со Гранковиот синдикат, покушаваме да излеземе од оваа непријатна ситуација. Министерот Филипча за Телевизија 24 вели дека потребни се законски измени за здравствената да се изема од целокупната јавна администрација и тврди дека преговорите внатре во владата на оваа тема продолжуваат. Тој подсети дека лани платите на администрацијата беа покачени за 5%, а дека годинава покачување имаше и за платата на здравствените работници. Министерство за здравство инициираше состаноци за проверка на можноста за иземање на здравствената администрација од останатата, зашто досега се остварени неколку средби, но потенцираме дека за ова се потребни законски измени. Разговорите на оваа тема продолжуваат и следната година, но до тогаш покачувањето на нивните плати зависи од средствата за зголемување на платите и на останатите административци. Административците во здравството за воиднина не ја исклучуваат и можноста за штрајк.